Почитуван колега Дамјан Алексиев, почитувани присутни, дозволете ми да ви се заблагодарам на сите наискрено за присуството на нашиот денешен онлайн настан, кој што е поврзан со одбележувањето на 14 јануари, светскиот ден на логиката. Би сакала само да дадам еден кус историјат и контекст за одбележувањето на овој ден, за оние кои што можеби се за прв пат со нас на овој тип настан. Во 2019 година УНЕСКО го прогласи Светскиот ден на логиката. Денот 14 датумот 14 јануари не е случајно одборен, имено тој е ден што е поврзан со имињата на едни од најголемите логичари не само во современата епоха, туку и во целата историја на логиката како филозофска дисциплина, имено Алфред Тарски и Курт Гедел. Денот 14 јануари е денот кога е Алфред Тарски роден во 1900 година и истиот ден е денот кога починува Курт Гедел во 1978 година. Во своето образложение за воведувањето на овој светски ден на логиката, УНЕСКО ја истакнува потребата да се подигне глобалната свесност за значењето на логиката како една фундаментална дисциплина, која што лежи во основата на нашиот капацитет за спознавање, расудување, одлучување и комуницирање. Имено како што знаеме уште од Аристотел, таа е универзален органон, значи еден интелектуален инструмент кој е неопходен за сите науки, како природните, општествените, така и хуманистичките, но исто така и основа за рационално промислување и одлучување во сите сфери на практичното действување и во секојдневниот живот. Меѓутоа, ова инсистирање на важноста на логиката нема само интелектуална, туку има и една значајна етичка димензија, затоа што во светот во кој поделбите и конфронтациите меѓу луѓето на сите основи се подоминантни и пожестоки, исклучително е важно да се афирмираат нишките што не поврзуваат во еден единствен човечки род. А тоа јадро на човечката рационалност што е содржано во логиката е една од најзначајните такви нишки. Исто така со експлозивниот развој на вештачката интелигенција и незиното влијание во современиот свет, на нов начин се поставуваат и прашањата за логиката, јазикот, свеста и позицијата на човекот како познавателен субјект, како во индивидуална, така и во колективна смисла. Како што веќе знаете од најавата на настанот, денешното одбележување на Светскиот ден на логиката е со предавањето на нашиот драг и почитуван колега доктор Дамјан Алексиев. Тој е поранешен студент на Институтот за филозофија. Добро, може би некоја антиципација, може би ќе основа свој институт, да никогаш не се знае. Значи, студент на Институтот за филозофија на Филозофскиот факултет при УКИМ, а магистерските и докторските студии ги завршува на Централно Европскиот универзитет. Денес е во Будимпешта, нели? Денес е постдокторски истражувач на Универзитетот во Виена, на одделот за филозофија и работи на проект чија тема е природата на метафизичкото објаснување. Така што оваа традиција на одбележувањето на Светскиот ден на филозофијата делумно се преклопува и се вкрстува со уште една иницијатива на Институтот за филозофија и Филозофското друштво на Македонија, со кој што нели заедно ги организираме овие настани, афирмацијата на нашите алумни, поранешните студенти на Институтот за филозофија, кои што градат успешна меѓународна кариера. Темата на денешното предавање лежи во пресекот на логиката, епистемологијата и метафизиката и со оглед на неговата експертиза по овие прашања, јас со големо задоволство и интелектуална љубопитност му го препуштам екран. Дамјан, повелете. Благодарам многу. Значи, пред да почнам, сакам да се заблагодарам, мислам, преку имејл веќе ви се заблагодарив, не ви тука јавно, што ме поканивте. Значи, не очекував воопшто поканата. Така што доста ме изненади, но и многу ме израдува, бидејќи по долги години имам можност повторно да презентирам нешто за македонска публика и на Универзитетот Свети Кирил и Методи, каде што почнаа моите студии, нели? И на некој начин да вратам и да се заблагодарам за тоа што ми било мене дадено и што сум го научил таму. Значи, професорката Димишковска веќе ја објасни мојата биографија, така што
ќе го скокнам тој некој вовед за тоа кој сум јас. Единствено што би додал и на некој начин би сакал да се одбранам себе си, е тоа што последниот пат кога имам презентирано било што на македонски на ова академско-филозофско ниво е за време на моите студии. Значи има некои добри 14 години веќе, од 2012. Се обидов што можам попрецизен да бидам и професорката ми помогна исто со некои термини, исто и вештачката интелигенција беше тука доста корисна, но беше предизвик, мислам, во секоја добра смисла на тој збор, оваа презентација. Така што имајте го тоа во предвид. Некои технички термини, мислам дека претходно немаат превод на македонски, но ќе се обидам да ги објаснам со примери на доста интуитивно ниво и природно ниво, се надевам. Така што сега ќе ја споделам презентацијата. Се надевам сите може да ги видите слайдовите. Се гледаат кај мене барем. Супер. Само да подесам за мене да биде добро. Да. Значи, би сакал да, како што прочитавте и самите, како што беше најавено, тема на моето предавање е една метафизичка релација и објаснувачка релација, која што во англиската литература се вика grounding, а на македонски ја преведовме заедно со професорката како втемелување. И проектот на кој што јас моментално работам, последниве некои 2,5 години тука во Виена, е токму на таа релација, на втемелување, како еден вид на метафизичко објаснување, и исто така и за неговата епистемологија. Значи, како можеме да то знаеме, да знаеме што втемелува што. Ке зборувам подетално за сето тоа и за точно што е тоа втемелување и зашто е тоа толку битна тема последниве некои 15 на години во аналитичката филозофија. Сега, како вовед во тоа што е втемелувањето, сакам да почнам со еден пример, што мислам дека за повеќето од нас тука би требало да биде доста интуитивен, а тоа е примерот со еден настан кој е конференција. Денеска не сме дел од конференција, но сите ние сме присуствувале на конференции, каде што имало предавања, сме презентирале своји трудови на истите и така натака. Значи, како академски филозофи или како студенти, сите сме запознаени со конференции, имаме искуство со истите. Но за секој еден настан кој е конференција, можеме да поставиме едно доста филозофски интересно прашање. Тоа е прашањето зошто тој настан, да го наречеме X или X, зошто тој настан X е конференција. И има два одговори кои што се доста интересни и кои што филозофите ги истражуваат, две можни објаснувања на ова прашање. Едниот одговор подразбира каузално објаснување, каузален одговор. И би одел нешто како примерот што имам дадено тука, зашто X е конференција, па бидејќи X беше организиран, значи тој настан беше организиран на соодветен начин. Не знам, биле пратени покани, некој го осмислил, не знам, букирал соба негде за неколку дена, организирал. Сето тоа се случило во минатото и поради тие причини денес имаме настан што е конференција. Но тоа не е единственото објаснување и не е единствениот одговор на ова прашање, на прашањето зошто настанот X е конференција. Можеме истото прашање да го одговориме и да дадеме објаснување и на еден поинаков исклучиво метафизички начин. Значи, вториот одговор
што тука го имам изложено, подразбира метафизичко објаснување. Зошто ексе конференција? Бидејќи настанот екс вклучува луѓе кои презентираат и дискутираат трудови на одредена тема. Можеме тоа да го наречеме некој вид на конференцијски активности или К активности, К активности. Значи, овој втор одговор, овој втор вид на објаснување е тоа што ќе биде мојата тема. Каузалното објаснување тука го давам прецек заради некој контраст, за да ја илустрирам разликата меѓу овие два вида на објаснување. Ќе влезам малку во повеќе детал на двата одговори во наредните два слайда. Значи, прво каузално објаснување. Релацијата што е тука се подразбира е каузална релација или causation. Значи, таа има причина и има последица. Тоа е релација меѓу причина и последица. Во секојдневниот живот, во науката, често имаме каузални објаснувања. Ово објаснување е секогаш диахрониско. Значи, причината е временски пред последицата. Тоа се два издвоени настани и првиот настан каузално го објаснува, создава вториот настан. Значи, во некое време Т1 имаме причина, настанот екс е организиран, некој прател покани, некој резервирал соба и т.н. Сето тоа се причини за последицата дека утре имаме настан, некоја замислена конференција за светскиот ден на логиката. Значи, тоа би било некое каузално објаснување зашто тој настане конференција, бидејќи е организиран. Но има и друга употреба на тој збор бидејќи, кој што можеме да го употребиме тука, а тоа е метафизичкото објаснување. Тука имаме некои примери, накратко наведено, за каузалното објаснување. Мислам дека немаме многу време да навегуваме во нив, но чисто илустративно, например, секојдневниот живот, оган и чад. Ако некој запали оган, тоа е причина зашто има чад. Ако некоја зголеми температурата на некоја течност, например на вода, тоа е причина за последицата што водата врие. И така натака, и така натака. Мислам дека ова е прилично јасно и интуитивно. Одиме на метафизичкото објаснување. Значи, метафизичкото објаснување е мојата тема денес и технички, стручно, тоа е разбрано преку релацијата на втемелување, што на англиски се нарекува grounding. Значи, исто како што во каузалното објаснување имаме релација на каузалност, тука имаме релација на втемелување или grounding помеѓу втемелувачи и втемелени факти, или на англиски grounds и groundies. И за разлика од каузалното објаснување, ова метафизичко објаснување е синхрониско. Значи, втемелувачите постојат истовремено со втемелените факти. Значи, немаме некако временски расчекор. Прво се случува едниот факт, а се случува фактот што е објаснет. Не. Тука објаснувањето се случува во исто време. Релацијата е многу поинтимна и на некој начин фактот кој што објаснува, втемелувачот го наоѓаме внатре во фактот што бидува објаснен, значи во втемелениот факт. Значи, што имаме како пример? Примерот со конференцијата, имаме втемелувач, значи тоа е фактот кој објаснува. Значи, тука би бил фактот дека тој настан екс вклучува одредени конференцијски активности. Луѓе презентираат, дискутираат трудови и така натаму. Значи, сето тоа се случува и објаснува зошто тој настан во тој даден момент е конференција, а не нешто друго. Например, фудбалска утакмица или, не знам, некаква парада или саем некаков. Значи, може тој настан да биде многу нешта, но бидејќи вклучува кај активности, тоа објаснува и втемелува зошто тој настан е конференција, а не нешто друго. Други можни преводи
кој што мислам дека исто може да функционираат на овој стручен збор grounding на македонски, би можело да биде нешто како заземљување, вземљување, засновање, но мислам дека втемелување врши работа, дека е соодветен и разбрилив превод исто така. Значи, темелувањето, ќе зборувам за тој во некој од наредните слайдови, иако самиот збор може би звучи на некој начин вештачки, као некоја филозофска измислица, која наоѓаме во секојдневниот јазик, во науката, во метафизиката, многу често, на различни начини секако се изразува, ретко се користи овој збор втемелување или grounding, но има одредени фрази кои што многу често се користат, кои што многу често подразбираат токму оваа релација. Значи не е ова нешто ново, некаква измислица или некако вештачки проблем, туку е релација и е вид на објаснување што често се имплицитно се претпоставува во секојдневниот говор, во филозофијата, во науката. Оно што се обидуваме да го направиме и што доста современи филозофи го прават, моментално е подобро да ја разберат и попрецизно да ја разберат таа релација. И да ги посочат разликите меѓу неа и други видови на објаснување, како каузалното објаснување. Еве некои релативно едноставни примери, чисто илустративно. Например, кога зборуваме за поседувањето на одредена боја од одреден предмет. Например, топката е црвена. Зошто е црвена? Бидејќи е бордо. Значи, нијансата на црвена боја, поседувањето на таа нијанса, метафизички објаснува зошто таа топка исто така го има својството да биде црвена боја. Мала не е. Така е, ево тука 40, ама догоре. Овај дел е. Слушам некој зборува. Добро, го снемам. Втор пример, композиција. Тука под композиција се мисли на материјална композиција. Како делови создаваат одреден комплексен предмет. Например, ако земеме некоја столица, да ја наречеме М е столица. Зошто е столица? Па врз основа на тоа што се состои од честици распоредена во некоја структура делта. Значи има некоја атомска структура, некоја фундаментална структура во која тие честици се распределени, организирани и поради тоа втемелува, тоа метафизички објаснува зошто тој предмет М е столица, а не нешто друго. Ако, например, не знам, ананас. Вистинитост. Исказот тревата е зелена е вистинит. Зошто? Бидејќи или затоа што тревата е зелена. Има нешто во светот, фактот дека тревата е зелена и тоа одредува вистинитоста на реченицата, исказот тревата е зелена. Логика. Конјункцијата А и Б, значи конјунктивниот факт, кај што имаме А и Б заедно, постои врз основа на тоа што постои фактот А и постои фактот Б. Тие се уште не се кога ги земаме како втемелувач, тие се уште не се во конјункција. Постојат како засебни факти, но нивното засебно постоење метафизички го објаснува постоењето на конјунктивниот факт. А и Б заедно. Има и други логички примери, но ово е можеби наједноставниот. Множества. Постоењето на Сократ го втемелува постоењето на множеството со еден член, имено Сократ. Свест, ова е поконтроверзен пример од филозофијата на умот, но тука е ставен пред се илустративно. Тоа што мери е иматеријален дух, го објаснува зошто таа е свесна. Секако сите овие примери тука ќе се најде некој филозоф кој што би бидел
контра секој од нив. Значи, сите се до одредено ниво контроверзни, но тоа е реалноста на филозофијата, а мојата поента не е тука да ги бранам било кој од овие примери, туку да илустрирам широката примена и распространетоста на оваа релација на втемелување и со неа метафизичко објаснување. Околку некому не му се допаѓа одреден пример, слободно може истиот да се замени со друг сличен пример. Поентата е дека навистина има безбројни примени и употреби и присуства на оваа релација. На англиски добри индикатори на присуството на втемелување се секако grounds, grounding, because, значи бидејќи, in virtue of, explains. Кога тие зборови или фрази се користат, тоа многу често сугерира присуство на оваа релација на втемелување и со тоа метафизичко објаснување. Влегаме сега малку у деталите, подлабоко, зашто е оваа релација битна за нас како филозофи вредце. Битна е бидејќи е релација на хиерархиска детерминација и објаснување. Значи, втемелувачите се секогаш метафизички пофундаментални од фактите што се втемелени во нив. Има одреден приоритет, метафизички приоритет на втемелувачите во однос на втемелените факти. И исто така што е многу битно и од кај што произбегува всушноста хиерархиска структура, која што ја гради втемелувањето, е што самата релација на втемелување е нужно асиметрична. Значи, во секој еден случај на втемелување, втемелувачот, значи пофундаменталниот факт, го детерминира и објаснува втемелениот факт, значи помалку фундаменталниот факт, но никогаш обратно. Значи има многу јасна насока. Доколку А го втемелува Б, тогаш нужно и никогаш Б не го втемелува А. Значи насоката е јасна, оди од А кон Б, а не од Б кон А. Насоката на објаснување, на детерминирање, на тие две нешта. Поради таа особина, поради својата асиметричност, темелувањето ја гради метафизичката структура на светот, на стварноста. Значи, повеќето луѓе што се бават со втемелување, секако и ова е до негде контроверзно, но повеќето луѓе кои што се бават со оваа релација, кои што истражуваат релацијата на втемелување, имаат доста реалистичен пристап кон истата. Ја разбираат како релација во светот, што поврзува нешта во светот, световни нешта, worldly entities. Значи, нештата кои што се поврзани со втемелување не се само некакви абстракции или некакви концепти или реченици, туку се нешта во светот. И бидејќи тие нешта во светот, тие факти, се поврзани на овој хиерархиски начин, на овој асиметричен начин, добиваме метафизичка слика за стварноста, каде што стварноста има хиерархиска структура. Значи, некои факти се фундаментални, апсолутно фундаментални. Тие се факти кои не се втемелени во ништо, на самото дно на метафизичката хиерархија. Но во нив се втемелени сите останати факти. Сите останати факти се дериватни факти или нефундаментални факти. И секако, како што може да видите тука, има нивоа на фундаменталност. Основното, првото ниво е апсолутно фундаментално. Например, она што се случува на второто ниво е сепак поблиску до фундаментот, отколку она што се случува на ова трето ниво тука. Така што се гради една хиерархија, каде што фактите може да се поделат по тоа колку се блиски до фундаментот или колку се далечни од фундаментот. Значи, тоа го добиваме поради втемелувањето. Хиерархијата што ја препознаваме во светот, во стварноста,
е резултат на постоењето на овие врски на втемелување помеѓу различните елементи и факти во стварност. Веќе спомнав дека не е нешто ново втемелувањето, но мислам дека е битно да се дадат некои конкретни примери, тука исто така, за луѓе што можеби не се запознаени вака експлицитно и директно со релацијата, можеби ќе биде интересно кога читаат одредени класични дела на филозофијата, чисто како еден вид на вежба да пробаат да ги реконструираат тие идеи со употреба на оваа релација на темелување, бидејќи често имплицитно е предпоставена. Невозможно е да се формираат метафизички тези за структурата на стварноста, како например физикализам, идеализам, дуализам и така натаму, без да се употреби, без да се предпостави оваа релација на втемелување. Истото важи и за многу од големите метафизички прашања. Не сите, но добар дел од нив се во суштина прашања за тоа што втемелува што или што е втемелено во што. Имплицитно, под различни називи, можеме да ја најдеме оваа релација кај Платон, Аристотел, Декарт, Спиноза, Лајбниц, Дейвид Луис меѓу современите метафизичари секако и многу други примери низ историјата на филозофијата. Еве, ќе илустрирам со еден пример, што мислам дека повеќето од нас им е познат. Тоа е таа позната дилема на Ефтифрон или Еутифрон, што доаѓа од еден Платонов диалог, од Платоновиот диалог со истото име, каде што Сократ прашува, го поставува следново прашање: дали побожното е сакано од боговите бидејќи е побожно, или е побожно бидејќи е сакано од боговите? И ова бидејќи секако има различни интерпретации, но една многу природна, многу интуитивна интерпретација е токму преку темелување. Дека релацијата, што тука се подразбира, е релацијата на темелувањето или на метафизичкото објаснување. Така што оваа дилема можеме да ја разбереме како дилема помеѓу две тези за втемелување. Значи, дилемата, едниот одговор на прашањето на дилемата е дека фактот што, не знам, акцијата Y е побожна, го втемелува фактот што побожното е сакано од боговите. Но другата опција што ја нуди Платон, тоест Сократ во диалогот, втемелувањето е обратно поставено. Значи, таа опција вели дека побожното е сакано од боговите, тој факт го втемелува и метафизички го објаснува фактот што дејството Y е побожно. Значи, имаме истите два факта, но прашањето, дилемата што ја поставува тука Платон е како да ја поставиме релацијата на втемелување помеѓу тие два факта. Кој факт го објаснува кој факт? Кој факт е пофундаментален од кој факт? Значи, тоа ја покажува, мислам дека доста директно, доста јасно, вредноста и присуството на втемелувањето во филозофијата, уште од низините почетоци. И исто така ја покажува прилично јасно потребата од методи за утврдување што втемелува што, од епистемологија на втемелувањето, бидејќи без јасни насоки во епистемологијата на втемелувањето невозможно е да се одговори ова прашање, оваа дилема прецизно. Она што е интересно е дека втемелувањето и покрај таа долга историја, тоа присуство во филозофијата со векови, скоро целата нејзина историја, скоро целосно исчезнува од фокусот на аналитичките филозофи во првата половина од 20 век, бидејќи во тоа време доминира еден антиметафизички сентимент. Меѓутоа, нештата се сега доста сменети.
Во последните некои 2 децении се случува вистинска револуција и не само метафизиката, туку и самото втемелување повторно станува навистина централна тема во аналитичката филозофија и аналитичката метафизика. Тука имам наведено неколку дела кои што мислам дека се клучни во таа револуција, во тоа враќање на фокусот кон втемелувањето. Значи, прво го имаме текстот The Question of Realism од Kit Fine. Kit Fine е горе тука. On What Grounds What од Jonathan Sheffer. Jonathan е во средината. Metaphysical Dependence, Grounding and Reduction од Gideon Rosen. Тој е последниот, на последната слика е Розен. И исто така зборникот уреден од Фабрис Кореја и Бенјамин Шнида, Metaphysical Grounding, Understanding the Structure of Reality, кој што вклучува доста битни текстови на оваа тема. Значи, заедно сите овие дела навистина покрена огромен интерес за втемелувањето и мислам прилично е лесно да се види со едно барање на Google или на Phil Papers, дека има буквално илјадници публикации од тогаш за различни аспекти поврзани со втемелувањето. Значи, навистина стана многу атрактивна тема во последниве 15 години во аналитичката филозофија. Буквално сите аспекти што се замисливи во врска со втемелувањето се моментално истражувани, има публикации за и против, се што може да замислите поврзано со втемелувањето. Сепак и покрај тие големи дискусии околу различните детали, има одреден вид на консензус во литературата, барем кога станува збор за некои многу општи формални особини. Следејќи го Kit Fine, втемелувањето најчесто се представува со овој оператор што го гледате тука, што изгледа како оној знак за помало или поголемо. Значи, тоа се користи да се означи дека нешто втемелува нешто друго, еден факт втемелува некој друг факт. Например, А го втемелува Б, го представуваме на начинот како што гледате тука од лево на слайдот. Значи, тоа е некој вид на стандарден формализам што се користи за истражување и зборување за втемелувањето, посебно во текстови кои што се бават со неговата логика и разни формални особини. Исто така, повеќето луѓе што истражуваат и поддржуваат втемелување во филозофијата се во согласност дека има неколку формални особини. Например, неопходност, necessitation, дека ако еден факт А втемелува еден друг факт Б, тогаш нужно, ако постои првиот факт, ако постои А, тогаш нужно постои тој вториот факт, втемелениот факт, значи Б. И рефлексивност, и рефлексивите, дека ниту еден факт не е втемелен во самиот себе. Значи, никогаш не е случај дека А го втемелува А. Секогаш мора да бидат два различни факта. Асиметричност, многу битно, тоа веќе го спомнав. Ако А го втемелува Б, тогаш никогаш не е случај дека Б го втемелува фактот А. Значи, има одредена насока во која што втемелувањето оди, во која што се движи објаснувањето и детерминирањето во метафизичката структура. Инаку немаме хиерархија. И последно, транзитивност, доколку А го втемелува Б, че имаме некоја А, имаме некоја Б која што е втемелено у тоа А, и тоа Б втемелува некоја С, значи имаме синџир, тогаш можеме да кажеме дека тоа што е на врвот на синџирот, значи С е втемелено во тоа што е на дното на синџирот. А, значи протекува втемелувањето низ целиот тој синџир. Тоа е таа транзитивност. Сега ова е малку покомплицирано, но многу битна тема, многу литература има на оваа тема, а тоа е метавтемелување.
Значи, ако веќе е јасно што е втемелување, имаме А го втемелува Б, фактот што X вклучува конференцијски активности го втемелува фактот што X е конференција и многу безбројни други примери од тој тип. Ако сето тоа го имаме во предвид, се поставува едно мета прашање, а тоа е прашањето за што ги втемелува самите факти за втемелување. Значи, фактите од типот на А го втемелува Б. Значи, фактите од типот на X вклучува конференцијски активности, го втемелува фактот што X е конференција. Значи, тоа се факти. Тие факти се исто дел од реалноста, но во што се втемелени самите тие факти. Значи, тоа е прашањето, клучното прашање за метавтемелувањето. Значи, прашањето што ги втемелува фактите, за што втемелува што, what grounds, what. Значи, што би стоело во прашалниците во долниот агол на десната страна од презентацијата. Еден доста атрактивен одговор, доста популарен одговор е една теза што се нарекува суштинско посредување. Значи, што станува збор тука? Идејата е дека има нешто во суштината на помалку фундаменталниот факт, значи на дериватниот факт, на втемелениот факт, на Б во нашиот пример, во суштината на самиот тој факт или на некое својство во самиот тој факт, кое што ја детерминира, кое што ја втемелува самата оваа врска на втемелување. Значи, што го втемелува фактот што А го втемелува Б? Па нешто во суштината на Б. Ќе биде ова појасно со пример. Оваа теорија е доста развиена и бранета, и пред се луѓе како Розен, Фајн и Даскупта. Но има и секако и други автори. Еве еден пример, значи примерот со кој што почнавме, фактот што X е конференција е втемелен во фактот што X вклучува конференцијски активности, тоа е факт за втемелување. Овој факт, тука го нарекувам конференција. И според оваа претходнава теза, тезата за суштинско посредување, овој факт е втемелен во суштината на својството да се биде конференција. Значи, тоа својство го наоѓаме во помалку фундаменталниот факт, во фактот дека X е конференција. Значи, има нешто во самата суштина на тоа што е да се биде конференција, што одредува дека да се биде конференција подразбира одредени конференцијски активности, а не, например, не знам, марширање на улица со транспаренти или играње фудбал. Значи, што е во суштината на својството да се биде конференција, тоа објаснува, тоа втемелува зошто постои оваа релација, ова објаснување помеѓу X е конференција и X вклучува конференцијски активности, помеѓу тие два факта. Сега, имајќи го сето во предвид, како можеме да го употребиме ова знаење, овој инструмент за да имаме некој прогрес во филозофијата, во метафизиката. Джонатан Шефер, во еден од овие клучни текста што ги спомнав, многу експлицитно изјавува дека the task of metaphysics is to say what grounds what. Значи, задачата на метафизиката е да каже што е втемелено во што. Но како можеме да знаеме што е втемелено во што? Значи, тоа е клучното прашање на епистемологијата на втемелувањето. Значи, епистемологијата на втемелувањето првенствено се занимава со како може да знаеме што втемелува што. Значи, окей, имаме некоја идеја дека стварноста има хиерархиска структура, дека има некое втемелување, но како да ја исполниме, како да ја мапираме таа структура, како да знаеме кои метафизички тези се вистините, кои не се, како да одбереме помеѓу, например, физикализам или дуализам, како да имаме било каков напредок во овие големи и битни филозофски прашања, како да решиме дилемата на Еутифрон. Тоа е, доколку го имале јасен одговор на тоа прашање,
тогаш би ги решили нели сите филозофски проблеми, но далеку сме од тој, најверојатно никогаш нема да имаме премногу јасна и прецизна епистемологија на темелувањето. Меѓутоа, тоа не значи дека не треба да се истражува истата, и иако во моментот не достига развиена епистемологија на втемелувањето, токму бидејќи е клучна задача на метафизиката да се утврди што втемелува што, мислам дека е и интересно и битно да се испитаат можните патишта и насоки во епистемологијата на втемелувањето. И токму тоа е нешто што последнава година, со кое што ја последнава година се бавев, со мојот колега Јани Капез уредивме еден зборник на текстови што треба наскоро да излезе во печат, негде летово оваа година, и на некој начин тој зборник треба да отвори да отвори дискусијата околу епистемологијата на втемелувањето, која што моментално недостасува во литературата. И покрај тоа што има нели толкава огромна литература за различните аспекти на втемелувањето. И ова е последниот слайд. Накратко тука ги листам некои од поинтересните предлози, насоки, методи кои што изгледаат, кои што имаат капацитет, кои што ветуваат во епистемологијата на темелувањето. Значи, еден популарен пристап е дека кон втемелувањето, дека можеме да откриеме што втемелува што со употреба на епистемологијата што веќе ја имаме од некои сродни идеи, сродни концепти, како например суштина, нужност, објаснување. Веќе има дела, има истражување на епистемологијата на овие концепти, така што можеме само да ја реупотребиме истата, тука бидејќи сепак втемелувањето е тесно поврзано со сите овие други сродни концепти. Еден друг пример, една друга идеја, еден друг приод кој што е доста популарен е дека можеме да, барем во некој случај, пример логичките случаи, можеме да употребиме априори анализа на поими или концептуализам, за да откриеме што втемелува што. Например, во случајот со конјункцијата што го спомнав, изгледа дека не ни треба ништо повеќе од една априори анализа на поими, за да утврдиме дека една конјункција нужно е втемелена во конјунктите. Значи, ако конјункцијата е А и Б, се што не треба е априори анализа за да утврдиме дека таа е втемелена во А, Б, одделни факти. Една интересна идеја што ја имаме во зборников е дека има одредени случаи каде што сетилно можеме да перцепираме втемелување. Исто така популарна идеја што доаѓа од природните науки е дека можеме да најдеме што втемелува што со употреба на една алатка што се нарекува заклучување според најдоброто објаснување или inference to the best explanation. Значи имаме неколку опции, ги споделуваме во со некој релативно комплексен или едноставен алгоритам и врз база на кој објаснување делува најдобро според тие принципи што сме ги поставиле, заклучуваме дека тоа објаснување е вистинското, дека таа теза на втемелување е најверојатно вистините во однос на другите кои што сме ги земале во предвид. И исто така има одредени алатки во логиката, како например рекурзија, што може да се употребат за утврдување што втемелува што, бидејќи во тоа не сакам сега да навлегувам многу, но има одредени структури на рекурзија што луѓе што се бават со формалните особени на втемелувањето ги имаат увидено и истите можеме да ги употребиме како некој индикатор за тоа дали некаде има втемелување или нема. Значи, тоа е некој ова што тука може да го видите е некој некоја груба листа на можни насоки
за тоа како да ја пристапиме на епистемологијата на втемелувањето. Но до прва треба да се истражуваат сите од нив. Така што тоа е тоа. Ако имате прашања, тука сум да ги слушнам и се надевам ќе можам да одговорам и се надевам тоа што го презентирав беше јасно и не премногу суво за публиката. Благодарам, Дамјан. Јас А не можам да ве слушнам. се извинувам. Да, се извинувам. Благодарам многу, Дамјан, и во моje име и во името на целиот аудиториум. Мојот впечаток е дека беше исклучително јасно, со водење на вистина сметка за тој деликатен баланс помеѓу стручноста и експертизата на вашите, да кажам, филозофски знаења од подлабок ниво, но за нивната транспозиција во еден јазик и во еден начин изразување што е исклучително разборлив за аудиториумот. Тоа воопшто не е лесно да се оствари во овие така филозофско-езотерични, да кажам, сфери, и ви честитам и ви благодарам за тоа. Исто така би сакала, пред да ја отвориме дискусијата, да кажам дека очигледно Дамјан е ја задржал таа линија на скромност која што имаше уште и од студентските денови, меѓутоа чисто заради фактографското дополнување, каде ќе излезе зборникот што го редувате со Јани Кабес? Кембридж University Press. Кембридж University Press, така што мислам дека тоа е важен дел од информацијата да се сподели. И на секој начин, сакам да го споделам тоа убаво чувство што го посакувам и на сите кои што се во мојата позиција на професор, да видите колку убаво изгледа овој момент кога нашите поранешни студенти кои што во меѓувреме на вистина развиле значајна меѓународна кариера можат да споделат, да станат сега нов центар на дисеминација на знаења кои што се вклучени во најновите светски трендови и на тој начин да бидеме сите заедно во тек со идеите кои што се навистина на агендата, да кажем, како приоритети на светската филозофска заедница. Благодарам, Дамјан, а сега би сакала да го отворам подиумот за дискусија. Повелете ако имате прашања, коментари или било што сакате да споделите како реакција на ова предавање. Не те слушаме. Извинувам. Не би сакала да узурпирам позицијата на модератор и затоа прво навистина би дала предност на некој од публиката ако сака да земе збор. Еко се јави. Ајде, повелете. Во вашата многу едноставна и убедлива експликација го спомнавте на едно место Шнајдер. Да. Во нивната книга со Реје Шнајдер, Да. првата глава околу... Ехо те слушаме, Љубомир. Дали имаш 2 уреда вклучено? Да видам. Еден исклучи. Не е чудо. Сега јас барем не слушам ништо. Не, нема ништо. Да не се исклучени двата. Не, сега не зборува. Еве, сега е добро. Да. Одлично. Значи, во првата статија, Grounding as Opinionated Introduction, Да. двајцава филозофи реферираат на аргументот на Еутерпо. Значи,
Значи, тие се рефериравте на Сократ, ама овде, во оваа статија, Да, околу природата на божеството, да, затоа што Сократ со неговиот познат метод на прашања, тој што мисли дека знае му докажува дека не знае, а тој што не знае му докажува дека знае, ама не му текнува. да. Значи, би сакал малку да ми го елаборирате овој аргумент на Еутерик. Значи, Околу побожноста и Аха. прашањето на Сократ. Да, може да се вратам на тој слайд, само момент. И мислам дека нас, што сме ретки овде, ке не частите со овој PowerPoint презентацијава. Да, секако не е проблем, можам да ќе испратам после на професорката Ана да сподели она со сите присутни, или не знам точно како би го изведе тоа, но Но ке ви благодарам бидејќи тоа е фантастична експликација да можеме понатаму да истражуваме. супер, фала ви, драго ми е. Само да го најдам слайдот и да споделам повторно. Значи, тоа е ова. Вашето прашање за овој слайд, така? Да, Да, овде значи, вие се реферирате на Евтифон, а ја Да. говорам за Еутипро. Да, па не знаев за преводот точно, не можев да најдам. Мислам Ама дека тоа е истата тоа е филозофска истото, да. поента. Да, тоа е целосно истото. Кај мене е тука како пример пред се ова земено од историјата на филозофијата и поентата е дека Сократ во тој диалог поставува една дилема за природата на побожноста, на побожното. Што прави едно дејство, една акција побожна? Која што според мене и според други луѓе кои што се во оваа литература може да се разбере како дилема за тоа што втемелува што. Значи имаме два факта тука. Фактот дека некое дејство, тука го нарекувам Y, е побожно. Значи тоа е едниот факт, значи дека Y е побожно дејство, а другиот факт е дека побожното е сакано од боговите. Сега прашањето што го поставува тука Сократ, тоест Платон, е која е метафизичката релација, метафизичката врска помеѓу тие два факта. Кој факт го објаснува кој факт? И добар начин да се представи тоа е со употреба на оваа релација на втемелување. Значи имаме две опции. Првата опција е дека дејството Y е побожно, го објаснува, го втемелува фактот што побожното е сакано од боговите. Значи тоа е првата опција, а другата опција е обратна. Значи доле го имаме фактот како пофундаментален дека побожното е сакано од боговите, а како помалку фундаментален го имаме фактот дека тоа некое дејство Y е побожно. Значи прашањето е која е насоката на втемелувањето, што објаснува што. Значи тоа би било идејата тука, Ама, значи, останува отворено. Останува отворено, да. Па и во диалогот, сега одамна како сум го читал, ама ако добро се сеќавам, останува отворено. Па тоа е поентата на Сократ, да ги натера да мислат. Да. Сега Благодарам. дали може да се одговори или не, тоа е веќе... Ако го сретеме Сократ, ке го прашаме. Ви благодарам. Да, тачно. Да. Благодарам и вас. Лете Никола Ристевски, мислам дека се јавува за... Да, добар ден, ви благодарам за прашањето, професорке. Здраво. Поздрав, доктор Алексиев. Ако може да вратите на слайдот каде што ги објаснувате логичките карактеристики на втемелувањето, на граундинг. И сакал таму, мислам, моето ќе биде прашање од објаснување, за објаснување не можел да ви реплицирам. Во случајот на
и рефлексивити би сакал да знам, значи во однос на како втемелувањето го третира прашањето за идентитетот помеѓу фактите и во однос на некои логички последици што може во основа на тоа, и би сакал да ве прашам во однос на некои поабстрактни работи што ги спомнавте, како на пример за свеста и слично, тогаш како би можеле да на кој начин се испитува кој факт втемелува некој друг факт, затоа што поради рефлексивноста не би можел еден факт никогаш да се втемелува на себе си, на пример на сепството. И би сакал да знам дали втемелувањето ги третира исклучиво фактите кои што, односно фактите секако се однесуваат на реалноста, меѓутоа, на пример, дали има одредена модалност на втемелувањето, на пример, дали би можеле, не знам, невозможните светови на Јагисава да се истражуваат и како тие се втемелуваат и што нив ги втемелува, или што тие би втемелувале понатаму во однос на ова дискусија. Меѓутоа, секако првото како малку поспецифично, а второто како малку поопшто прашање. Ви благодарам. Да. Фала ти, Никола. Драго ми исто што си тука. Одамна се немаме чуено. И фала ти за убавите прашања. Значи, тоа може требаше да го спомнам поексплицитно за идентитетот и втемелувањето. Значи, под идентитет прашуваш за логичката релација на идентитет. Значи, втемелувањето не подразбира идентитет. Значи, нужно е дека двата факти се различни. Нема идентитет меѓу нив. Значи, никогаш не е случај дека А еднакво на Б, дека истиот факт. Секогаш мора да бидат различни. Ако имаме А еднакво на Б, тогаш не може да има втемелување. Се надевам тоа го одговара првиот Во ред. прашањето, да. Сега, што друго праша за модалноста? Значи, дефинитивно има модален аспект втемелувањето. Скоро сите луѓе што се во оваа литература се во согласност за ова прва особина на неопходност или necessitation. Дека кога имаме втемелување, кога имаме А го втемелува Б, тогаш нужно, ако постои А, постои и Б. Значи, Б нужно следува од А. Ако постои фактот дека некој настан вклучува конференцијски активности, тогаш нужно ќе постои и фактот дека тој настан е конференција. Не може да имаш настан со конференцијски активности, а да немаш конференција. Значи, тука има модална врска. Има нужно следување. Сега, темелувањето е повеќе од само модална врска. Значи, има многу случаи каде што имаме модална врска, некаква нужност. Например, ако предпоставиме дека математичките факти се нужни, дека, не знам, 1 плюс 1 е еднакво на 2, дека тоа е нужен факт. Самото тоа што е нужен факт, тоа е во некоја модална врска со секој еден друг факт. Бидејќи кој друг факт и да го имаш, ќе го имаш и овој факт. Но тука нема втемелување. Втемелувањето бара повеќе од чисто модална врска. Бара и релација на детерминација и објаснување. Што чисто модалните врски, чисто модалните конекции го немаат. И, значи, дали можеме сите модални тези да ги представиме како тези на втемелување? Не. Само оние каде што имаме и објаснување и детерминација, само тие можеме да ги представиме како тези на втемелување. У овие битни метафизички системи најчесто тоа е случај. Имаме нешто пофундаментално, имаме нешто помалку фундаментално, кое што објаснето од тоа пофундаменталното. Сето тоа многу природно можеме да го представиме како втемелување. Но доколку тоа недостасува, тогаш не можеме. Мислам дека ме праша и нешто за невозможни светови или погрешно чув? Би сакал да знам како, дали воопшто втемелувањето на некој начин ги разгледува и
да речем она што во логиката и во семантиката, па и во метафизиката се расправа како невозможни светови, односно светови во кои што логичките закони не важат или барем не сите логички закони важат на ист начин како во актуелниот свет и што кажува за тоа? Затоа што тие сепак исто се тема од метафизиката, не се исклучиво од логиката, невозможни. Да, искрено не знам точно за тоа прашање. Не ми е дел од истражувањето. Знам за целата таа дискусија и тематика на невозможни светови, но најголемиот број на случаи темелувањето се разбира како нешто што што подразбира можни светови или што го подразбира актуелниот свет. Значи е фактивно, бара факти. Сега не знам, може би има некои луѓе што истражила овие конекции, но не сум искрено запознаен. Добро, ова беше чисто за Да. тоа што ме интересираше. Ви благодарам. Ali je interesno prašanje во секој случај. Фала и тебе. Благодарам, Никола. Дали некој друг сака да земе збор, да прокоментира? Повелете, Максим Никифоровски. Здраво, фала ви, професорке. Прво фала до Дамјан за презентацијата, наистина беше интересна. А јас само накратко, не ви одземам многу време. Јас исто лично се бавам со објаснување во филозофијата на науката повеќе. По-конкретно, сега имам само едно кратко прашање. Не знам како се на македонски, всушност како би било соодветно да се преведат, но, пример, често пати нели се прави разлика помеѓу explanation and understanding. И мене ми е прашањето, например, колку за вас сметате дека ова што зборувавте во генерално земено би можело да се прошири во тој правец на understanding. Значи, под understanding подразбирам ова по современо сваќање, например, hang direct, ако ви е познат, и слично, значи, да има некаква човечка релација, освен, нели, explanans и explanandum, како што е најчесто објаснувањето поставено, туку колку често мислите дека е потребно или битно да се истражува, се зборува за таа и трет дел од таа релација, ако добро е објаснив. Да, разбирам. Значи, understanding било нешто како разбирање на македонски, а explanation е објаснување. Мислам дека тоа се некои природни преводи. Значи, да, во литературава за темелување, за grounding, највеќе се зборува за објаснување. Дури поред некои филозофи, темелувањето е синоним со метафизичкото објаснување. Тоа не е како ја не го презентирав баш така тука, го презентирав како релација во светот која што ни дава метафизичко објаснување, но има луѓе што идат и дотаму што велат не, тоа е исто. Втемелување е вид на објаснување. Нема ништо во светот позади самото тоа објаснување. Сега како тоа се преведува кон understanding или разбирање, па мислам дека дефинитивно од откривањето на овие врски на втемелување следи и understanding и разбирање. Разбираме подобра стварност. Ако знаеш што втемелува што, се подобрува твоето или нашето разбирање, our understanding на светот, на стварноста. Така што мислам дека има дефинитивно директен импакт и таму. Не знам дали е тоа доволен одговор или нешто по-конкретно. Не, мислам се согласувам, прашањето ми беше повеќе во епистемолошка смисла, дали мислите дека е битно и овој момент да се акцентира, бидејќи да хуманистички гледано секако подобро разбираме стварноста, но дали мислите ќе придонесе кон ова што го зборувавте ако има посебен фокус и на разбирање? Па да, најверојатно да. Знаете, од некоја причина за мене непозната, дали поради случајност или поради нешто друго, епистемологијата на втемелувањето беше доста игнорирана доскоро.
Иако има текстови скоро на сите теми поврзани со втемелувањево, со граундинг, на прсти може да се набројат текстовите кои што се бават со епистемологијата. Така што уште многу рано да се знае каде ќе иде оваа литература. Затоа и сакавме тој и го направивме тој зборник со мојот колега. Така што уште нема некоја литература што се бави експлицитно со втемелувањето и understanding и разбирањето. Бидејќи воопшто нема ни доволно литература на самата епистемологија. И луѓето кои зборуваат за објаснување, за тоа зборуваат на многу метафизички начин, значи без таа хуманистичка димензија, што ја спомнавте. Но мислам дека во иднина, да, дефинитивно ќе има простор и дека е интересна тема да се истражува. Фала. Да, благодарам многу. Максим, дали имате дополнителни прашања и коментари? Не, ви благодарам. Благодарам. Лете, убава и плодна дискусија се разви. Дали сака некој да се вклучи во неа уште од аудиториумот да земе збор? Добро, од колегата Потраеков имаме аплаузи, но мислам дека нема моментално пријава за дискусија. Ако нема други моментално пријавени, јас би сакала, како се надевам, како интермецо се надевам дека нема да биде крајот на дискусијата тука. Дамјан, може да претпоставите со оглед на дисциплините со кои што се занимаваме, дека ова ваше предавање навистина многу предизвика кај мене прашања, коментари, асоциации и искрено ви благодарам за тоа. Кога го осмислувавме ова ваше предавање, кога се договаравме за темата, се согласивме дека бидејќи тоа е во функција на одбележувањето на Светскиот ден на логиката, тука ќе одиме кон она пошироко сваќање за логиката, така, кој што не подразбира само формалната логика, туку вклучува и епистемолошки, методолошки прашања, така што навистина е значено што и ова епистемолошка димензија се зафати. И на некој начин ми е еден вид куриозитет овој факт што го споделивте, дека во современите истражувања од оваа сфера, некако епистемологијата останува во втор план и е нешто што допрва треба да се афирмира, како што за среќа го правите тоа вие и вашиот колега и сите автори во зборникот, затоа што мене пак обратно. Значи, на првото спомнување на вашата тема, мене веднаш епистемолошките асоциации ми паѓа на ум и некако ми е многу природно и интуитивно онтолошкиот и епистемолошкиот аспект да конвергираат во размислувањето за оваа релација на граундинг, затоа што вело можеби тоа е некој вид професионална деформација, меѓутоа јас кога го предложивте тој концепт за темата на вашето излагање, мене веднаш ми беа асоциациите кон еден епистемолошки концепт кој ми се чини дека е некој вид на брат-близнак или двојник, да кажем, епистемолошки двојник на релацијата на втемелување, а тоа е концептот на justification, значи на оправдување, јустификација. Во таа смисла што во епистемолошката традиција, исто така од нејзините почетоци до денес, тоа е едно од најважните прашања како ние ги оправдуваме нашите верувања, така? Да. И еден од доминантните трендови е она што во современата епистемологија се нарекува фундационализам, да кажем, се уште немаме македонски адекватен термин за тоа, и точно таа идеја дека нашите знаења се хиерархиски структурирани. Но аксиоматиката, значи идејата за аксиоматскиот систем, уште од антиката до денес, е во основа една манифестација на таа идеја дека нашето знаење има архитектонска структура во која што некои знаења се темелни, така, а останатите се надградуваат врз нив. И дека уште Аристотел практично е свесен за идејата дека ние не можеме да го ствариме нашиот епистемолошки идеал, да постигнеме комплетна јасност во поимите и комплетна докажаност на исказите,
затоа што секогаш се вртиме во круг или се соочуваме со бесконечно враќање назад, ако се обидеме секој поим да го дефинираме со сличен, па тој со сличен, па тој со сличен. И исто така исказ кој ги докажуваме исказите, вистинитоста не е едни искази, баш ја втемелуваме врз други, тие трети, и во една, ако сакаме да го избегнеме бесконечниот регрес, може во еден чекор да ни се случи да се вртиме во круг во дефинирањето и докажувањето, и едниот излез од тоа кој што не е идеален, но е сепак некако најмалото епистемолошко зло, така да се каже, е да земеме некои поими како основни без дефиниција и некои искази како значи поими како јасни без дефиниција како првични и некои искази да им дадеме аксиоматски статус, значи како вистинити без доказ. Така што нормално таа идеја е критикувана од различни аспекти, но сакам да кажам дали ја гледате паралелизам помеѓу оваа идеја за јустификацијата во епистемолошка смисла и оправдувањето во метафизичка, втемелувањето или заснованјето во онтолошка или метафизичка смисла врз основа на идејата за хиерархиска структура на знаењето, односно на постоењето, и врз идејата дека мора да претпоставиме некои базични елементи врз кои што другите се надоградуваат со принцип на растечка комплексност и принцип на вертикална подкрепувачка релација. Да, не, тотално мислам, тоа е одлична обсервација. Мислам дека дефинитивно има огромни сличности, посебно во формалниот аспект. Значи, и двете структури формално се многу слични, ако не идентични. Како некој изоморфизам е, да кажам, така во едната и во другата сфера, епистемолошката и онтолошката. И кога рековте дека современите истражувања на втемелувањето како онтолошка или метафизичка релација можат да бараат алатки што се веќе развиени во другите сфери за свое концептуално структурирање. Ми се чини дека овие истражувања на проблемот на оправдувањето или justification во епистемологијата исто да ве потсетам на трилемата на Агрипа, ако се сеќавате, во смисла на тоа дека секое оправдување или оди во завршува без обид да ги оправдаме нашите знаења, или завршува бесконечен регрес, или се врти во круг, или мора да прифати дека нешто е вистинито екс хипотезис, нели, по како аксиом, едноставно произволно, односно аксиоматското решение. И до ден денес така тие некако варијанти се тука аксиомите би биле фундаменталните фактори. Да, тие се темелот, ама сепак е тоа некој вид на епистемолошки компромис, затоа што едноставно тие не се во современата логика, нели, не се недокажливи, туку се недокажани во дадениот систем, како негова основа. Во некој друг систем, она што е аксиома во еден, може да биде теорема, ако се изведе од други. Да, така што сега уште едно, само ако нема некој друг. Само би сакал еден коментар за ова. Може би клучната разлика, иако формално има огромни сличности, ако не е идентитет помеѓу двете структури, разликата би било што тука, значи, што оди во секој чекор од таа структура, во секој дел од таа структура, во втемелувањето би требало да биде одредено самата стварност. Значи, сепак се бави со стварноста, додека во ова, во justification или во чистата епистемологија или чистото објаснување, има повеќе субјективен аспект тука, бидејќи нашата хиерархија на знаењето не мора да се одветствува со хиерархијата на стварноста. Тука мислам дека би била разликата. Ми паѓа на памет, например, Карнап има развивано некои такви системи. Има на книга Aufbau, логичката структура логичката градба на светот, каде што се обидува да направи, можеме да кажеме, и некаква втемелувачка структура или објаснувачка структура на нашите концепти, на нашето знаење. Но и самиот таму вели дека не е ова единствена. Може да постојат многу вида на ваков Aufbau, бидејќи нашите концепти може да се поврзат во многу хиерархии.
Зависи што ќе ставиме како аксиом на Така е, дното. точно. Додека втемелувањето барам во идеални околности колку можеме, отворено прашање, да видиме што е надвор од нас, во самата стварност, независно од нас. Кои се аксиомите или фундаментите на самата стварност. И тука, затоа малку е подруга методологијата, бидејќи мислам, супер, баш имаме природна мостите и наука. репликите, да се да. разумеа. И само уште едно прашање вака информативно ме интересира, дали во литературата што ја следите и што ја проучувате, односно во целата оваа проблематика на втемелувањето од онтолошко-метафизички аспект, се третира она, за мене многу интересно филозофско прашање на емергентноста. Значи, феноменот на емергентни својства. Односно, идејата дека од одредени комплексни системи, на одредено ниво на комплексност на системите што се градат од поедноставни елементи, така, кои што имаат своји онтолошки својства, после известно ниво на комплексност, како само од себе да се јавува некое ново настанато својство, кој што елементите не го поседуваат, но кои ќе се поврзат во определена структура, особено на повисоките ниво на хиерархијата, се појавува нешто што едноставно не можете да го сведете во тој редукционистички модел на базичните својства на основните елементи. И тоа е особено во теоријата на умот и свеста, нели, многу интересно и контроверзно прашање. Прашањето е дали свеста како феномен може да се редуцира, така, на состојбите на физичкиот систем, значи на неврофизиологијата на човекот, или поседува некои квалитети кои што никако не може да се објаснат, дури да прифатиме дека е втемелена метафизички, така, во биофизиолошката структура, нели, на човечкото тело, како сега, да, одеднаш на некои нивоа имаме нешто кое што се појавува незнаено од каде. Така, сакам да прашам дали тој проблем, зашто кога имате хиерархиска структура, имаме базични елементи, врз тие елементи нешто се надградува, така. Проблемот на емергенцијата, мислам дека е така интересен и дефинитивно дали се третира во оваа линија на истражување или тоа е еден од оние турнати под чергиче, така да се каже, проблеми. Да, разбирам. И одговорот што дадам малку не комплексен, нали, мислам дека има еден интересен феномен во литературата, што ретко се користи експлицитно зборот emergence, емергентност, како и да се преведува, но дефинитивно се третира тој феномен на различни начини. Мислам дека ретко се користи зборот бидејќи има многу широка употреба и во литературата на наука и во други бранши од филозофијата и поширок од самото втемелување, бидејќи некои луѓе зборуваат за emergence и во каузалност и не знам во други абстрактни некои сфери. Филозофија на умот секако, да. Да, но само дел од тие употреби на зборот emergence соодветствува со втемелување, но на страната футнота, имајќи го тоа во предвид, мислам дека е многу релевантно вашето прашање, и мислам дека има две главни струи во поборниците меѓу приврзаниците на втемелувањето или истражувачите на втемелувањето, каде што едните го третираат и го разбираат самото втемелување пред се како некој вид на редукција, додека другите го разбираат како некој вид на emergence или постоење на нешто што е повеќе од фактот што го објаснува, од втемелувачот. Има луѓе кои што и двете ги прифаќаат и кои што велат дека мора да видиме на конкретниот пример, во конкретниот пример што се случува. Например, баш прашањето за свеста е еден од тие контроверзни примери каде што има големи несогласувања, каде што одредени филозофи
велат дека да, има таму втемелување, но тоа е редуктивно. Додека други велат има таму втемелување, но е нередуктивно. И искрено тоа е нешто што мене лично многу ме интересира и за кое што баш моментално се обидувам да напишам еден текст токму на таа тема и на разликата меѓу тие два вида на втемелување. Мислам дека е многу битна и до негде занемарена Попратите да разлика. го видиме кога ќе го завршите, важи? Благодарам. И мислам дека е интересно занемарена, бидејќи, например, автори едноставно предпоставуваат темелувањето никогаш не е редуктивно. Например, Джонатан Шафер, тоа е неговиот пристап. Тоа дека имаме други луѓе, кои, например, Гидеон Росен, што идат во другата крајност. Не, ова секогаш е редуктивно. А има и некои што се на средина, што велат у овој случај редуктивно, у овој не е редуктивно, но точно што го прави во еден случај втемелувањето да биде редуктивно, што во друг да биде нередуктивно, е нешто што често не се кажува експлицитно, иако има нормално некои имплицитни предпоставки, и што мене лично ме интересира подобро да го разберам. Така што да мислам дека е многу битна таа тема и е дефинитивно присутна во литературата. Да, благодарам многу, Дамјан. Јас свесно се ограничувам сега на само новие две прашања, другото можеме во некои понатамошни дискусии средби да го предискутираме. Повелете сега, ако во меѓувреме има некое ново прашање, асоциација, желба за појаснување или дискусија од аудиториумот, повелете. Ако нема, можам да го замолам Љупчо Митковски, нашиот колега од Филозофското друштво, со кој што заедно го организираме настанот, ете така на некој начин, ако сака да го заокружи, да даде некој вид прелиминарна конклузија или резиме на денешниот настан. Добро, јас гледам дека нема. Тоа е нашиот, мислам, сега е наметани во одиме, ова е джентлменски договор меѓу мене и Јана, ако едниот почнува, другиот завршува, нели, и обратно. Тоа е еден вид на метавтемелување, нели? Благодарам во секој случај пред се на Димитар Дамјан Алексиев, нели, за убавото, содржајно, прецизно излагање, нели, ние го употребуваме терминот предавање, не гледам јас на ово како, нели, на предавање, иако од прилика временската рамка е таа, нели, Јана тоа подобро ќе го и внатрешно го измерува. На сите присутни и на, нели, оние кои што не може да дојдат, е на некој начин работат или се заинтересирани за овие теми, на нив ќе им дадеме можност ова да го погледнат, бидејќи, нели, ова го снимавме, па во наредниот период, нели, што елементарно ќе се обработи, ќе го пуштиме на нашите социјални канали. Што да кажем на крај? Се гледаме, нели, наредната година, да сме живи и здрави, нели, на овој ден, а во наредниот период, нели, друштвото и институтот организираат две промоции, 22 и 29 мај, во КИЦ, така ќе бидете информирани, па со некој од вас, нели, се надевам се гледам. Уште еднаш благодарам на Дамјан, па се надеваме се гледаме и во Скопје, кога ќе бидете тука. Да, би ми било задоволство, благодарам уште еднаш за поканата, искрено многу уживав да го дадам ова излагање, предавање и благодарам за бавите и релевантни прашања, да. Дефинитивно беа интересни и инспиративни. Ана, имам два амандмана. Повелете. Ме прекина со тоа што му даде на Љупчо збор да ја затвори конференцијава, ама моето второ прашање за нашиот почитуван гостин е дали е запознат со истражувањето на шведскиот логичар Даг Правец и неговата теорија за граунц. Не сум. Тоа што нема прашање. И на крај имам еден коментар. Многу жалам што денеска само 2 наставници од институтот се присутни. Само 2. Тоа е доказ
за состојбата на македонската филозофска мисла денеска. Пред некоја година со председателот и со бившиот шеф на катедра на институтот бевме ке председателот Иванов и во таа платформа што ја подготвував под нивна инспирација за да одиме на разговор со човекот што предава филозофија на право и политика, имав еден многу важен елаборат на прашањето зошто во Македонија нема филозофи. Ние на овој институт едуцираме само наставници гимназиски. А уште од нашиот голем учител Џон Лок се знае што не е во умот, што не поминало ни сетилата. Во превод кажам, еве вие сте пример личен. Да останевте во Скопје ке бевте гимназиски професор по филозофија. Ама вие не бевте задоволни, ова е комплимент за вас, бидејќи еве доказ со вашата љубописност и амбиција да се доусоврши. Сте отишле во центри каде што ви го дале тоа што ви недостига, што не ви го дале во Скопје. Во превод кажано, ако ние немаме во Институт по филозофија одел како се прави филозоф, професионални филозофи, кај се учи математика, космологија, психопатологија, као јас сум студирал на Кембриджки Расел, тие предмети што се предаваат по светот, мораат конечно и овде да се предаваат. Ако нема кој, можеме да повикаме на помош. А ја имам многу пријатели и во Израел, и во Америка, и во Британија, што би дошле да предаваат без пари. Зашто денеска тоа е многу едноставно. Онлайн. Ако барате пари, не ви дава. Ако барате памет, знаење, ќе го добиете, зашто со тоа признавате дека не знаете, што би рекол Сократ. Уште еднаш ви благодарам, фантастична инспирација сте да направиме револуција и во нашава катедра. А не само да напаѓаме Министерката за образование, што абер нема, што е тоа филозофикација на образованието. Благодарам, имајте убав старогодишен, новогодишен ден. Благодарам, фала. Благодарам, Владимир Гајдов. Так прокоментирам само првиот амандман. Не го прифаќам, затоа што реков дека ова не е крај, туку дека го замолив Лјупчо прелиминарно да ја сумирира дискусијата, така што апсолутно беа отворени портите. Лјупчо со задршка зборуваше, очекуваше уште некој, нели? Да, така што, а околу второто е важно стратешко прашање за кое што понатаму ќе дискутираме. Благодарам. Да, значи дефинитивно завршуваме. Секој добро на сите. Благодарам на сите, поздрав и се гледаме во следниот. Поздрав, благодарам многу уште еднаш. Ќе бидеме во контакт. Пријатно.